Појавата на жолтица во соседниот Штип по автоматизам ги загрижи и кочанчани, мечката која игра во соседството да не дојде и во Кочани. Засега ситуацијата е под контрола, бидејќи не е регистриран ниту еден случај на заболен од оваа епидемска болест. Но близината со Штип може да биде опасна, па од Центарот за јавно здравје во Кочани со препораки да се внимава и да се преземат сите мерки за претпазливост и превентивност, пред се од хигиенолошки аспект. Информацијата и ја согледувам и според пријави за заразни заболувања кои што ги доставуваат матичните лекари кај нас. Значи досега немаме пријави, значи состојбата е мирна и кај нас немаме. Во секој случај треба нивото за заштита да биде на највисоко ниво, затоа што сепак ако имаме жолтица во Штип, треба да ги преземеме сите мерки за превенција, за спречување, за да не дојде кај нас. Знаеме дека механизмот на пренос на жолтицата е фекално-оралниот и контактниот пренос е најважниот пат на пренос за жолтицата, значи кога би се сопрел патот на пренос, тогаш ќе направиме една добра превенција. Значи миењето на раците, одржувањето на раците и од загадување е една од најголемите и најдобрите превентивни мерки за жолтицата. Значи миење на раците, миење на предмети, миење на овошје и зеленчук пред употребата се едни од добрите мерки за заштита од жолтица. Проблемот добива на тежина и поради стартот на учебната година кога децата ќе ги наполнат училиштата. Особено треба да бидат внимателни децата кои настава посетуваат во средните училишта во Штип. Во Кочани потенцијални жаришта за појава на оваа болест се старата воена касарна во која во субстандардни услови живеат 30 семејства, потоа делови од ромското мало во кој живеат најсиромашните, како и делови од населените места во периферијата и селата во близина на депонии и испусти.